Toplandı. Top kırarsa Popov. Rangelov toplamayla mı oldu böyle? Evet, sonra 6-0 5 minuta. Bulgarija vodi so 1-0. Едно невнимание на нашата одбрана, една полуконтра која што заврши омрежата на голман од Скорен Димитриевски. Бугарија води со 1-0. Во вистински момент, гледате, лета Рангелов со плава прецизно бие и успева да погоди овај негов петти гол во 36-тиот надпрева, петти по головите против Letonia, Saudijska Arabija, Danska i Azerbejdžan posljednji od kvalifikacije za evropsko to prvenstvo. Eto, to je čekaš svoja šansa u Gradije i uspeja da ja dočekam.